17 нови вработувања од август во Лидл се реализирани во Лидл Македонија. Својот професионален пат тие го започнуваат во логистичкиот центар на компанијата во Куманово, откако успешно го поминаа процесот на селекција, соопштуваат од компанијата. Веруваме дека долгорочниот успех на компанијата зависи од луѓето и затоа наша цел е да изградиме стабилен, професионален и посветен тим, кој ќе расте заедно со Лидл. Вложуваме во внимателен избор на кандидатите, во нивниот професионален развој и во создавање работна средина во која секој од нив ќе има можност да учи, да напредува и да се чувствува ценет. Изјави Теодора Хаџидимова Танаскоска, директорка за човечки ресурси во Лидл Македонија. Секој нов вработен минува низ јасно структуриран процес на воведување во работата. Обуките траат од 6 до 8 недели, зависно од работната позиција, и се насочени кон стекнување практични знаења и вештини, со постојана поддршка во текот на целиот период на обука. Со над 400 вработени во земјава, Лидл обезбедува стабилност и можност за кариерен развој во рамките на еден од најголемите европски малопродажни синџири. Маркетите на Лидл во државата се очекуваат веќе две години, а очекувањата се дека влезот на компанијата со светска репутација ќе донесе промени на малопродажниот простор. Се очекуваат разновидност, поголема понуда, но и подобри цени врз основа на конкурентност. Малопродажниот промет во државата е поголем од 1 милијарда евра, кој засега го делат најкрупните десетина трговски синџири. Планираните два маркети во Штип со работа треба да започнат пред Нова година.